Bude 7. godina, bude 7. mesec, na 12. den mi dojde gospodovo slovo, čovečki sine, svrtego lise do konfaronot, egipetski od car, i prorokuvaj protiv nego i protiv si od Egipet, zboruvaj i reči, gospod Bog zboruva vaka, eve me protiv tebe faraonu, egipetski caru, golem krokodilu što ležiš sred svojte reki, ti reče, rekite se moji, si gi napravi za sebe. И затоа ке ти закачам јадица во вилицата и ке ги залепам сите риби на твоите реки врз твоите стргунки и ке те излечам од твоите реки со сите риби на твоите реки залепени врз твоите стргунки. Ке ве фрлам во пустината тебе и сите риби од твоите реки, ке паднеш на отворено поле и никој не ке те подигне, ниту ке те погребе. На земските зверови и на небесните птици ке те дадам за храна. И ке знаат сите жители на Египет дека јас сум Господ, зашто ти беше трска за подпираш на Израелевиот дом. Кога те фатија во рака, ти се скрши и им го прободе рамото, а кога се потпреа врз тебе, ти пукна и им ги рани сите бедра. Затоа Господ Бог зборува вака, ете, ке го доведам својот меч против тебе, ке ги истребам од тебе и луѓето и животните. Сета египетска земја ќе биде пустина и урнатина. И тие ќе знаат дека јас сум Господ, зашто ти рече, реката е моја, си ја направив за себе. Затоа еве ме против тебе и против твоите реки, за да ја претворам египетската земја во пустина и запустеност од Мигдол до Севан и до етиопската граница. Низ неа не ќе врви веќе човечка нога, ни животинска нога, ќе остане ненаселена 40 години. Ќе направам пустина од египетската земја сред запустените земји, а нејзините градови ќе бидат урнатини 40 години меѓу разурнатите градови, и ќе ги распрснам египетците меѓу народите и ќе ги расејам по земјите, зашто Господ Бог зборува вака. Кога ќе поминат 40 години, ќе ги соберам пак сите египетци од народите каде што беа распрснати, ќе ги вратам египетците заробеници, ќе ги вратам пак во земјата Патрос, нивната родина, за да основат таму слабо царство. Тоа ќе биде најмало од сите царства, за да не се издигне никогаш веќе над другите народи, ќе го намалам така што веќе никогаш нема да покори други народи и да не биде веќе надеж на Израелевиот дом. Нека му ги повикува во паметта гревовите што ги беше направил, свртувајки се по нив и тие ќе сознаат дека јас сум Господ. Во 27-та година, во првиот ден на првиот месец ми дојде Господово слово. Човечки сине, вавилонскиот цар Навуходоносор тргна со војската во голем поход против градот Тир. И секоја глава се разголи и секое рамо се одра. Но ни тој, ни неговата војска немаа никаква добивка од тоа што тргнаа против Тир. Затоа Господ Бог зборува вака. Ете, ке му ја предадам на Навуходоносор вавилонскиот цар египетската земја. Ке ги го одземе богатството, ке награби плен и ке ја ограби. Тоа ќе биде плата за неговата војска. За трудот што тргна против Тир, ќе му ја дадам сета египетска земја, за што работеше за мене, говори Господ Бог. Во оној ден ќе направам да му порасте рок на Израелевиот дом, а тебе ќе те отворам устата меѓу нив. И ќе знаат дека јас сум Господ.